Име на предметот: уметничка слика, цртеж, изработен со молив, портрет на господин. Современа уметност, автор Александар Ѓаконов, роден во Битола. Период и датација: 1898 година. Потекло: Депо за дела од современата ликовна уметност, изложена во Одделот за современа уметност на Национална установа Завод и музеј Битола. Материјал и техника: молив на хартија. Димензии: 28 на 23 сантиметри. Кратка приказна. На сликата е претставен постар човек, господин. Косата му е побелена со долги бакенбарди. Облечен е со елегантен фрак, стилски од крај на 19-тиот век. Високите јаки, однадвор темни, однатре светли, се високо подигнати скоро до ушите. Претставен е до горното попрсје, до висината на рамената. Насликан е во духот на виенското сликарство, според облеката, начинот на дотерувањето, но и според стилот во кој има реалистично сликање до најситен детал, особено на сите црти на лицето. Господинот е горд, достоинствен, свечено замислен. Александар Ѓаконов е првиот модерен сликар во Македонија, кој што се образувал во Виена, прифаќајќи ја убавината, елеганцијата и градскиот стил на живеење како главен мотив во неговото ликовно изразување. Употреба: Сликата е изложена во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е важна за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа Завод и музеј од Битола.